Со словенечката претстава „Бегај ѓаволе, жена ми доаѓа“, синоќа во Кочани беше отворено 55-тото издание на драмскиот аматерски фестивал. На овој фестивал 55-ти пат, а мој прв пат, доаѓаат 16 претстави. Тоа не се случува туку така. Тоа се случува 55-ти пат. И доаѓаат во Кочани 250 гости, тоа се 250 туристи, 250 луѓе од другите градови кои што ќе се сетат дека ние прв пат во Кочани јадевме конаци, пиевме пиво, гледавме претстави. Мотото на фестивалот годинава е „Ars longa, vita brevis“ или „Уметноста е долга, животот е краток“. Под него, организаторите одлучија оваа година ДАФ да донесе и голем број на освежувања. Многу од придружните настани кои му даваат живот се поставени на отворено поблиску до публиката. Доаѓаат звучни имиња да промовираат дела. Се организираат настани за креативни индустрии, а комплементарните активности ќе бидат постојано присутни. Очекуваме деновите што следуваат да бидат културен празник за Кочани, за кој многумина ќе најдат мотив да бидат дел од нив. Вечерва на репертоарот на ДАФ се наоѓаат претставите „Покондирана тиква“ на актери од „Корчагин“ од Скопје, како и „Ана чекаше“ на аматерскиот театар „Хранислав Дргутиновиќ“ од Србија. Изборот на претставите годинава го направи драмскиот актер Јасмина Билаловиќ. Фестивалот ќе го затвори скопската хит комедија „Чао пријатно“ на истоимениот театар во сабота на 2 јуни.